Почитувани, отродената власт на СДСМ удира по сѐ што е позитивно и општокорисно. Покрај тоа што секојдневно работат на разнебитување на сѐ што е македонско, ги поништуваат и сите добри политики кои беа создавани додека ВМРО-ДПМНЕ беше на власт. Последната таква непромислена одлука беше минатата недела, кога министерката за труд и социјална политика Мила Царовска објави дека се укинува месечниот додаток за трето дете. Наместо досегашните 8000 денари, кои мајката ги добиваше секој месец во период од 10 години, со предвидените измени во Законот за заштита на децата, државата ќе исплаќа само еднократна парична помош во висина од 60.000 денари. Така, приходот од 960.000 денари, кој мајките што родиле трето дете го добиваа во период од 10 години, ќе се намали на само 60.000 денари или истиот ќе биде намален за цели 15.000 евра. И покрај жестоките реакции од јавноста, Министерството на Царовска и владата на СДСМ не се поколебаа и не планираат да се откажат од оваа погубна одлука. За Царовска, оваа одлука значела, цитирам, „унапредување во правото на користење на надоместок за прво, второ и трето дете“. Па затоа ја прашуваме: како одлуката за намалување на додатокот за трето дете за цели 15.000 евра ќе ги мотивира родителите, особено младите, да имаат многодетни семејства? Како со оваа одлука ќе се бориме против најголемата рак рана во европското општество, а тоа е белата чума? Наместо да ги унапредувате политиките кои ви ги оставивме, вие уништувате сѐ што е вредно и корисно. Вашиот игнорантски однос и деструктивен не носи ништо добро за државата. Вие сте причината што Македонија од ден во ден тоне и се соочува со сѐ поголеми проблеми. Народот следи и вреднува, па затоа вашите денови на власт се избројани. ВМРО-ДПМНЕ останува единствената народна партија, партија која работеше и ќе работи исклучиво во интерес на граѓаните. Ви благодарам.